Без малку по половина век, физикалната терапија доби нови современи апарати за лекување и рехабилитација на пациентите. Денеска физикална медицина во Штип добива опрема во висина од 30.000 евра, ќе добие осум апарати кои што ќе бидат мултифункционални и со кои што значително ќе се подобри квалитетот на услугите кои што се примат во физикална медицина и рехабилитација. Мултифункционалноста на новата апаратура значително го подига квалитетот на здравствените услуги кон пациентите во овој дел од клиничката болница. Тоа што го имавме досега, еве ќе ги назначам, значи од дијадинамски, интерферентни, ТЕНС, ултразвук, сега веќе ги имаме како комбинација на еден апарат. Тоа значи дека пациентот не од врата до врата да се шета, него, значи, да нема толку застој и гужва во текот на работа, дека да оди малку побрзо. Во меѓувреме, менаџментот на Штипската клиничка болница го реши проблемот со недостатокот од стручен кадар, вработувајќи 20 физиотерапевти. По повеќе од две децении, персоналот од оваа работна единица доби и нови работни униформи. Инаку, во физикалната терапија просечно во еден ден се даваат здравствени услуги на околу 200 пациенти, како од регионот, така и од останатите делови на државата. Неретко тука на лекување и рехабилитација доаѓаат пациенти од Скопје.